Протестите против тиранската платформа продолжија и синоќа во Кочани, каде граѓаните масовно излегува и продефилираа по улиците во градот од градскиот парк, поминувајќи по централните улици од двете страни на Кочанска река и се вратија пред споменикот на Никола Карев, каде на присутните граѓани подржувачи на иницијативата за заедничка Македонија им се обрати професорот по македонски јазик и литература Доне Донев. Драги македонци и македонки, неодамна на телевизија слушнав една личност која што рече дека македонскиот јазик и македонскиот народ биле измислени дека ги немало пред 100 години. А пред 114 години, ова што ќе ви го кажеме, пред 114 години, не пред 100, пред 114 години, зборови напишани од Крсте Петков Мисирков. Јас би почнал токму со тоа, една негова мисла која што вели: името на еден човек не е важно за самиот него, ами за друзите. Он сам не се вели Петар, ами се вели јас. Имено што сака со овие зборови да каже? Јас знам дека се викам Доне, до мене другар ми Боро, ама ние не се викаме самите за себе. Доне, ќе одам да купам пипер и партиджани, туку викам, и јас ќе одам да купам пипер и партиджани. Нашето име е за другите, а другите знаат и таа карта што јас и градоначалникот уште 89 година ја правевме во младост, дека е 1903 година направена картата на етничка Македонија, не од македонци, ами од французи. На картата пишува «La carte de Macedonie». Протестите се одржуваат и во останатите општини во државата, каде секојдневно се поголем број граѓани се приклучуваат во маршот против тиранската платформа и истите ќе продолжат во наредните денови се додека не се реши кризата во државата. Според нив единствено решение за излез од кризата е предвремени парламентарни избори, на кои граѓаните ќе кажат кого и зашто подржуваат.